Колку е веројатно дека ќе искочат на генералниот штрајк сите работници од приватниот сектор? Сите работници бараат од Сојузот на синдикатите на Македонија да повика и да поведе генерален штрајк, онака како што нивните колеги ги прават и излегуваат и ги поддржуваат синдикатите во Грција, во Белгија, во Франција и во сите други западноевропски држави. ССМ ќе донесе одлука за организирање на генерален штрајк. Со таа одлука, секој еден вработен и во јавниот и во приватниот сектор ќе биде заштитен. Генералниот штрајк, според размислувањата, треба да трае 24 часа. За време на генералниот штрајк нема да се извршуваат работните задачи и за време на генералниот штрајк ќе треба да ни се придружат во часот и во времето во кое ние ќе го определиме на улица. Секој работник сам бира дали ќе протестира и дали ќе штрајкува или нема. Доколку работниците сметаат или дел од работниците се заплашени, видоа дека лично јас како претседател на ССМ не се плашам, видоа дека огромен број на нивни колеги исто така не се плашат и сметам дека треба да застанат рамо до рамо, затоа што на маса не не слушаат. Од улица не слушаат итекако, видовме за овие 20-тина дена. Генералниот штрајк ќе биде само во Скопје или низ цела Македонија? Генерален штрајк ќе биде донесен на територија на цела држава. Сите работници во приватниот сектор ќе имаат право тој ден да дојдат на работа да не извршуваат работни задачи. Сите работници ќе имаат право тој ден да ни се придружат на протестот кој ќе го организираме во рамките на генералниот штрајк. Колку повеќе ќе дојдат и се поддржат сами себе работниците, толку повеќе и ќе добијат, затоа што гледаат дека доколку не се поддржуваат работниците, навистина претставниците на власта, не само оваа и сите претходни, претставниците на работодавачите, не само овие и тие што биле пред нив, не гледаат дека на работниците им треба плата. Пораката која ја испраќаат работниците со стравот и со неизлегувањето на улица и недавањето на поддршка на борбата за зголемување на платите, значи порака кон овие другите дека се задоволни од платите, дека се исплашени и дека ќе ја слушаат повеќе политиката отколку ќе се борат за платата. Зборам за протест, ќе има само во Скопје да искочат на улица? Генералниот штрајк ќе биде во сите градови. Сите ќе имаат можност да излезат да протестираат во сите градови, во своите градови. Големиот работнички протест кој бараат од нас работниците да го организираме уште еднаш, да биде во неработен ден, во сабота или во недела, да биде со организиран превоз, затоа што голем дел на работниците ни упатија пораки дека не можат самостојно да дојдат, но видовме дека 12.000 луѓе самоиницијативно, самостојно, без организирање на превоз, без давање на сендвичи, како што тоа го прават политичките партии, излегоа на улица за достоинствени плати, за достоинствени услови на работа и мислиме дека наредниот пат кога ќе организираме превоз за работниците, за сите оние работници кои од другите градови не можат да пристигнат на сопствен трошок во Скопје, тогаш бројот ќе биде далеку поголем.